Кочанската поетеса Љубинка Донева со стихозбирката „Сезона на пелинот“ е овогодишниот добитник на престижното признание „Даница Ручигај“, што го доделува Друштвото на писатели на Македонија. Самото признание е уште една потврда за високите поетски достигнувања на Донева. Во својот коментар за изборот на стихозбирката, селекторката Марина Мијалковска не ги штеди позитивните критики кои во целост ја оправдуваат одлуката на комисијата, бидејќи поради семејни причини Донева денеска не беше во состојба да даде изјава за телевизија Кочани, оставајќи можност тоа да го стори во друга прилика, а имајќи разбирање, ви пренесуваме дел од образложението на селекторката Мијалковска. Во него таа вели: „Поезијата на Донева е сугестивна, згусната во поетските слики и претстави и е куса по форма. Пелинот е символ за животот денес, стравот од егзистенцијата, болка од дистопијата и дисхармониите во светот. Пелинот е символ, метафора, архетип на животните падови, смртта, болеста, тагата, очајот, немоќта. Сезоната на пелинот е синтагма што ја засилува поетската функција и на живата поезија и дава продолжен живот. Сезоната на пелинот на Донева е горчлива наслада, медицински еликсир во полен и мед за раните нанесени на женското тело.“ Инаку во наградата Даница Ручигај се чествува името на македонската поетеса Даница Ручигај, која трагично и прерано го загуби животот во скопскиот земјотрес и се поттикнува и валоризира поетското творештво на македонските писателки.